On je uspehot na Ilindenskoto vostanije, najvisokiot izraz na makedonskiot ideal za sloboda. Соседите ке побрзаат со своите договарања околу Македонија за да не дојде до повторен обид на македонското ослободително движење за извојување слобода. Затоа следниот обид за трасирање поделба на Македонија меѓу Србија и Бугарија беше направен веднаш во следната 1904 година. Со договорот што беше потпишан, двете земји се согласиле да се противат на секаква непријателска акција, изолирана окупација и распарчување на Македонија. Во преговорите Србија се застапуваше за делење на Македонија, а Бугарија да и се даде автономија, сметајки дека потоа би дошло до обединување со Бугарија. Почетокот на 20-тиот век, аспирантите кон Македонија од меѓусебна борба за превласт во неа поминаа на компромисни решенија за нејзино делење. Надевајки се на излез на Јадранското море преку Албанија, Србија им го препушташе поголемиот дел од Македонија на Бугарија и на Грција. По долготрајна јавна и тајна дипломатско-политичка игра, поддржувана од Русија, Србија, Бугарија, Грција и Црнагора пристапија кон директно сојузништво и подготовки за војна. Така, на 13. март 1912 година, Србија и Бугарија склучија договор за сојуз, во кој во основа лежеше намерата за војна против Турција и поделба на Македонија. Договорот предвидуваше, ако автономијата на Македонија се покаже како неостварлива, двете страни се согласни за делење. Во член 2 од тајниот анекс стои: Србија се обврзува дека нема да бара ништо преку линијата што се протега од голем врв северно од Крива Паланка до Охридското езеро. Бугарија од своја страна дава согласност на ова, ако рускиот цар се изјасни за таа линија. Ниједна одредба од овој таен анекс не смеела да се предаде во јавноста или на која било држава без претходна согласност на Русија. Во време на создавањето на сојузот, председателот на српската влада Милован Миловановиќ, за да и даде на знаење на бугарската страна дека нема да прави остапки од своите барања во Македонија, изјавил: «Ние сме готови на се и ќе влеземе во секаква комбинација со Бога или со ѓаволот, ако притреба да го спречиме решавањето на македонското прашање на штета на нашите животни интереси, без чие завладување при денешниве балкански прилики, за Србија навистина не може да има живот». Председателот на Бугарското народно собрание Стојан Данев, увидувајќи ги целите на македонското национално ослободително движење, отворено велеше: «Бугарија ја објави војната, зашто македонските бугари беа загубени за незината кауза, бидејќи тргнаа по свој пат». Ваквите изјави јасно покажуваат дека Македонија беше само објект на завладување и поделба, наспроти упорниот стремеж на македонскиот народ да остане единствен и неразделен. Името на ослободување на поробените христијански браќа, српските, бугарските и грчките империјалисти успеа да ги одушеват своите народи, да и македонските маси, за светата војна против османлиите и да ги наведат во крвава војна со цел да ги остварат своите заграбувачки планови, а не да го ослободат македонскиот народ. Српско-бугарскиот сојуз беше проширен со приклучување на Грција и Црнагора, со што беше создаден Четворниот Балкански сојуз.